Привремената комисија за следење на медиумското претставување со консензус постигна согласност за избор на Љулзим Хазири за петти член на комисијата, откако неговата кандидатура беше договорена на состанокот на лидерите на партиите вчера вечер. Денеска официјално беше комплетирано привременото тело за следење на изборите во тие 100 дена пред избори. Сакам да им се заблагодарам на сите кои изразија интерес да бидат дел од ова медиумско известување. Имаме неколку принципи од кои нема да се отстапи. Тоа е пред се слобода на изразување, слобода на медиуми, никаква цензура и, се разбира, почитување на сите правила за сите подеднакво, изјави Слаѓана Димишкова, член на комисијата. Долгогодишниот новинар и невладиниот активист Хазири изјави дека неговата кандидатура, која беше покрената во текот на вчерашниот ден, била веројатно единственото решение за кое партиите можеле да се согласат. Мислам дека со моето присуство и со мојата независност ќе бидам репер на добра соработка и изнаоѓање решенија. Сметам дека состојбата во медиумите не бара 100 дена, туку подолг временски период за да се добие една оптимална ситуација, изјави Хазири. Мониторингот на програмата на телевизиите и радиодифузерите почнува во петок, согласно законските измени. Привремената комисија која се формираше во Агенцијата за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги ќе носи заклучоци кои ќе бидат важечки за агенцијата. Заклучоците ќе се однесуваат на препораки дали да се покренат постапки против медиуми кои го прекршиле изборниот законик.